Со ново адаптирано возило за чистење на снег, општина Берово во наредниот период и наредната година ќе се справува со снегот, кој што во Берово поради ниските температури се задржува подолг временски период. Од старо противпожарно возило во договор со битолската фирма Екоклуб, општина Берово изнајде решение како возилото да се оживее и да користи за зимско одржување на улиците, надоградено со сите потребни параметри. Значи, минатата година ние распишавме јавен повик за одржување, зимско одржување на улиците и локалните патишта во општина Берово и од искуството што го имав, сепак се одлучив и во минатиот буџет имаше предвидено средства за набавка или преадаптирање на возило во специјално возило за чистење на снег. Тоа го направивме зашто ценевме дека било кој оператор да се јави, ги нема потребните технички капацитети за да може да се постигне ефектот кој го бараат граѓаните на општина Берово, па затоа општина Берово е едно од старите, постарите противпожарни возила, ФАП го преадаптираше, го приспособи и така сега е тоа специјално возило за чистење на снег и мислам дека од година во година, ако постојано размислуваме позитивно за подобрување на техничката опременост, ние како локална самоуправа сами ќе можеме да ја обавуваме оваа работа. Со тоа мислам дека и ќе го поевтиниме зимското одржување на улиците и локалните патишта и ќе постигнеме поголем ефект за граѓаните да бидат повеќе задоволни. Досега за чистење на снегот во Берово се грижеше приватна фирма, чиј што тендер траеше до 18 јануари. Сега надлежноста ја превзема општината, која со сопствена механизација ќе ги чисти улиците во Берово.